Предновогодишна посета на штипскиот градоначалник на дечињата со посебни потреби во Основното училиште „Ванчо Прке“, Дневниот центар за лица со посебни потреби, Државното средно училиште „Искра“ и Центарот за лица со интелектуална попреченост „Порака“, по повод претстојните празници, и подели новогодишни подароци и посака добро здравје и успех во новата година. Ми е драго што имам можност во овие предновогодишни денови да им подарам по едно пакетче, да им посакам да имаат успешна 2018 година, да бидат здрави и живи и среќни и весели во наредната година. Домаќините задоволни од посетата на градоначалникот. Меѓу другото, на денешната заедничка средба потенцираа дека очекуваат соработката да продолжи и понатаму и во реализацијата на нивните проекти. Ја користам можноста да упатам благодарност до градоначалникот по повод дадената донација на новогодишни пакетчиња по повод престоечките новогодишни и божиќни празници и воедно да упатам благодарност во мое лично име и од името на сите вработени во ДСУ „Искра“. Голема благодарност до градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски, од името на членовите на „Порака“, од мое лично име, што одвои време и внимание за овие лица со посебни потреби, добија пригодни подароци, пакети за новогодишните празници. Се надевам на натамошна соработка, натамошно дека ќе ги поддржуваат нашите лица, нашите деца и дека во секое време ќе можеме да контактираме со нив и да нашите најголеми желби барем ги оствариме во текот на 2018 година. Меѓусебната соработка меѓу локалната самоуправа, институциите и граѓанскиот сектор како важен сегмент во насока на решавање на проблемите и подобрување на условите за живот на лицата со пречки во развојот и нивните семејства ја истакнаа и од општината.